Општина Штип на превозниците им исплати 300.000 евра за училишен превоз, со што целосно го исчисти долгот, кој од 2017 година наваму беше сериозно оптеретување на општинската каса. Значи, со примопредавањето на локалната власт, наследивме долг од 19 милиони денари за превоз, наменети за превоз на ученици. Во текот на 2018 година овој долг целосно беше исплатен кон превозниците, од кои беа останати само некаде околу 6 милиони денари, кои во текот на месец декември со последната дотација до училиштата и овој долг беше исплатен. Во моментов она што од страна на превозниците се фактурира редовно и се плаќа. Сега во овој момент ни се долг кон превозниците само тековните фактури кои нормално месечно ги покриваат трошоците за превоз на учениците. Услугите за бесплатен училишен превоз ги користат 1089 ученици, кои на училиште во Штип главно доаѓаат од Радовиш, Кочани, Виница и од Карбинци.